Вистински бев пријатно изненаден од она што го слушнав, дека доста е направено за вработените, за докторите, за медицинскиот персонал кои што треба да работат и да бидат во функција на граѓаните на општина Прилеп. Посебно драго ми е што се покачени платите на сите категории вработени во болницата, почнувајќи од лекарите специјалисти, од медицинските сестри, помошниот персонал медицински и општите лекари, кои што најголемо покачување слушнав дека е 40% во овие две години кај лекарите специјалисти, околу 25% се зголемени платите на општите доктори и околу 20 до 23% е зголемена платата на медицинските сестри. Помошниот медицински персонал, зголемувањето, како што слушнавме, околу 15%. И добро е што во дискусијата слушнав дека капитациониот бод на матичните доктори е зголемен од 55 на 63 денари, отприлика тоа е 15%, кај што мислам дека во овој момент треба да бидеме сите задоволни, со надеж дека што на владата го промовираше дека во наредната година секој специјалист би достигнал до 100.000 денари плата, тоа ќе се оствари. Можам да напоменам дека во овој период е набавена опрема за овие две години во износ од околу 50 милиони денари. И тоа опрема која е набавена према барањата и потребите на одделенијата. Воедно во овој период успеавме да со сопствени средства да извршиме одредени реконструкции во одредени просторни делови од болницата, кои, верувајте, од самото пуштање во работа на болницата не било досега спроведено реновирање. Се реновира болничка аптека, се реновира лабораторија, се реновираат амбулантскиот дел на болницата и со тоа се подобрија условите за работење во тие простори. Воедно се врши преадаптација на акушерско одделение, натрешно. Успеавме и покрај сите проблеми во овој период да вработиме одреден број на млади доктори, со надеж дека тие и дел се пратени на специјализација и новите вработени доктори ќе бидат упатени на специјализација. Минатата година беа вработени 15 доктори, сите 15 заминаа на специјализација. Оваа година ќе се вработат уште нови 12, моментално вработивме осум и уште четири. Се надевам до крајот на годината ќе ги реализираме тие одобренија за вработување на доктори.